Светот денеска го одбележува Денот на победата над фашизмот. На 9 мај во 1945 година, со потпишувањето на безусловна капитулација на нацистичка Германија, официјално беше ставен крај на Втората светска војна, во која учествуваа 61 земја, со вкупно 2,1 милијарда жители, или 96% од светското население, и која однесе повеќе од 50 милиони животи. Од над 50 милиони жртви, 20 милиони беа од тогашниот Советски сојуз, а повеќе од 30 милиони беа цивили. Во нацистичките логори беа убиени околу 12,5 милиони луѓе, од нив 6 милиони Евреи. Материјалната штета од Втората светска војна само во Европа беше процената на околу 260 милијарди американски долари. Македонија за време на Втората светска војна беше на страната на антифашистичката коалиција. Во борбите против фашистичките окупатори, според проценките на историчарите, во Македонија загинале 33.000 луѓе, вклучувајќи ги и преку 7000 македонски Евреи, кои беа депортирани во концентрацискиот логор Треблинка.